Бомбите што ги објавува ЛЧК се дел од пакетот што ги поседуваше СДСМ, тврди специјалната обвинителка Катица Јанева. Дали сите разговори објавени од ЛЧК се истите што се и во депото на специјалното обвинителство? Јанева ќе може да потврди откако разговорите ќе биле преведени, бидејќи се на албански јазик. Има нешто што е дел, што е детектирано кај нас, а дел не. Така да се уште бараме во тие разговори дали има повеќето се албански, нели? Дали се треба да се преведат и така натаму и така натаму. Дали се тоа истите бомби што ги поседува сега? Има дел од нив што ги има. Како бомбите стигнале до ЛЧК, односно како завршиле на пазарот во Косово, нема одговор. Јанева не може ниту да гарантира дека не се изнесени од специјалното јавно обвинителство. Да гарантирате дека не се од вас? Не можеме да гарантираме ништо во овој момент, бидејќи тоа се истражува. Сега се наметнува прашањето кој има копии од нелегално прислушуваните материјали. До сега и Јанева и премиерот Зоран Заев тврдеа дека сите бомби што ги имала тогашната опозиција се во депото на СЈО. Пред една недела на Facebook профил на извесен ЛЧК почнаа секојдневно да се објавуваат бомби за функционери на ДУИ. Така наречениот анонимус тврди дека прислушуваните разговори ги добил од обвинетите за тероризам за Кумановското диво населје. ЛЧК и на македонските власти и на интегративците им порача дека од ништо не се плаши и ќе продолжи со објавување на нелегално прислушуваните разговори.